Meme Review. Поздрав сте, јас сум Ники Гзвата, шо беше ова? Значи, настинат сум уште, како што можете да гледате, не сум буквално ич опоравен. Така да, денеска правиме мим ревју. Така да, видите, значи, што научив. Мим ревју. Мим. Значи, многу јака работа, така да, поголемо копирање ќе имат од што беше, значи. Така да, може да започнеме со мим ревју. Зашо нејќе да ми ја прими Fortnite? Па како сакаш да ти ја прими нова? А не, буквално секој пат е вака, затоа што дефинитивно сакаш да ти ја прими на нешто што не, немој. О, Зајко, fucking, fucking man. Зајко го најдов. Идеме јако. А не, буквално, имат паднато сегде снег добро, така да. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Има ли? Inhaling? Нема, нема, не ќе се роди поубаво девојче. Океј, значи, бапнете лајк доколку ја знаете песнава. Свекрвата имаше сообраќајка. Не можам да се смеам, така да, what the fuck, man, fucking man, fucking, видете што му имат стаено. Сега дали е фотошоп, не ми се верува, ма на ова капа што е, мора да ја набавам капава. О, каков мим. Fucking, fucking добар мим. Абе, ај не слаби, заш да имам причина да те викам говедо. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Од овај човек и овај човек настана ми тоа. Оу, каква трансформација, боже. Fuck, fucking добар. Идеален маж не се раѓа. Таков само жена може да направи. Гола глава. Гола глава, значи, пишите овде. И тој, сфаќате, значи, стар човек, викат, зошто ти е гола главата, значи, затоа што нив појќе им студи реално од нас помладите. И гола глава, и гола глава со пречкртано. Видете, и од стаено капа. Но и сме, Глуфтар пише, што правите, бе? Кирка. Ја имам жена, ти дур седиш на Твитер. Добаре, добаре. Ќе дојде баба Меца и ќе те изеде. Таа фаца. И ќе те изеде, изеде. Nice, man. Пишувајте кирилица, затоа што еве маце клецам, клецам и еве маце клечам, не е исто. За многу години нека е денот просветителите Кирил и Методи. Океј, nice, man, овај беше fucking добро. Еве го најјакиот мим. Значи, слушајте се. Здраво, ме интересира колку пари е нов акумулатор за Audi A4. Има слика од стариот, сфаќаш, од стариот, како од стариот акумулатор. И тој му праќаат од татко му се, или кој да е. И му пише, не се разбрав, ме прати слика од стариот акумулатор, оти има различи. Ова не е нормално, не е видено ова. Газда, доаѓа извршителот, да лам или да касам. Едното и другото. Фото. Со мобилен телефон се снимаат женските тушеви во студентскиот дом Кузман. Ау! Ау! Колку професионално е ова? Не е нормално ова. Значи, пратете, има стаено како телефон има овде за да се снимат. Ау, колку IQ 200. Снегот повторно не изненади. Не дојде. Ој, не, не се нормални овие. Значи, пратете, се е спорт, реално. И да уште малце е спорт да се движиш едноставно, така да, ловот е спорт. Зошто? Особено кога ќе ти завршат куршумите. Затоа што ќе те бркат или мечка, диво прасе, глупости тие. Ваша ќе те бркат, така, и ти, ако не ќеш да погинеш. Јесте ли управо има ли незгодно? Не, јас сам Трансформерс, видете го ова! А, овие не се нормални. Конечно најдов квадратен корен. Оу, фок! Колку ова е точно. И мене некој пат ме занимало како е то квадратен корен. Значи, све тоа, најме математика и тие глупо. Ма квадратен корен. Ама еве го во реален живот. Квадратен фокинг корен. Океј, луѓе. Тоа би било тоа за овај мим ревју. Јас мислам дека беше еден од подобрите мим ревју, затоа што, нели, сега почнуваме со Дискорд, на Дискорд ќе правиме некој мим. Имате од Ајбис линк долу во дескрипција да влезете на серверов, да поставите во мимс, да поставите некој ваш мим и јас да направам као мим ревју, така да имате one недела, one недела, браво. Да, луѓе, оставите лајкче, оставите сабскрајбче и ние се гледаме на следното видео, РПП, па и р.